Традиционалните родови улоги на мажите и жените и понатаму имаат големо влијание врз нивната поделба во рамки на семејството, на работа, во училиштата и воопшто во општеството. Најчесто тоа подразбира дека жените треба да бидат домаќинки и да се грижат за децата, додека мажите да заработуваат и да го штитат семејството. Напуштањето на ваквите застарени разбирања треба да започне од најмала возраст во училиштата. Родителите и воспитно-образовниот кадар ја имаат клучната улога за надминување на родовите стереотипи, а учебниците треба да се помагала кои ја поттикнуваат родовата еднаквост. Во ред е момчињата да им помагаат на своите родители во домашните обврски. Во ред е и девојчињата да станат пожарникарки или инженерки кога ќе пораснат. Нашата визија е образовниот процес да стане поле на општествените промени кои сакаме да ги видиме. Децата од мали да научат дека не треба да постои поделба на машки и женски улоги, не постојат машки и женски бои или играчки. Да ги образуваме децата дека не постојат машки или женски професии. Децата можат да ги срушат сите родови стереотипи ако научат дека сите деца вредат исто. Да се бориме сите заедно за намалување на родовите стереотипи во образованието.